почитувани панелисти, почитувани медиуми и останатите граѓани заинтересирани што сте денеска дојдени тука на нашата панел дискусија во организација на Цивил Центар за Слобода. Темата на денешната панел дискусија ќе биде обезглавена Македонија, на која своите ставови ќе ги представат панелистите доктор Сашо Ордановски, универзитетски професор и политички аналитичар, добре? Господин Рамадан Рамадани, универзитетски професор и колумнист во Фокус, доктор Малинка Ристовска Јорданова од Институтот за европска политика. Предвидено е на да се дискутира на темите, панелистите да дискутираат на три теми денеска, три теми кои се поврзани со изборието и со постизборието и со воопшто со политичките настани во нашава земја. Темите се, тоа се три различни теми, меѓутоа се поврзани тесно меѓу себе. Ние некако ги именувавме. Првата или една од темите ќе биде коалициски комбинаторики. Другата е дали ЕУ и НАТО се се уште опција за Македонија или се спрема нешто друго. И третата тема е дисбалансот, етничкиот дисбаланс во Македонија по сите овие случувања или по платформата, по декларирањето на платформата. Јас би ги замолила сега панелистите да си ги искажат своите ставови за сите прашања по ред. Би го замолила прв професорот Рамадан Рамадани да си го искаже својот став, па потоа ќе продолжиме со господја Малинка. Мирдита, добар ден. Јас се подготвив малку во трите теми да некако како вовед да ги кажам некои мои ставови, а потоа да продолжиме, но како ќе каже организаторот, потоа ќе продолжиме и иако бев спремен дека го видов моето име последен да бидам, ова е како замерка за организаторот, а второто е мојот дел на извинување за организаторот што се совпадна без да идам у Бербер, дојдов тука, но може би после платформата е вака по-поетично личам на Арнаути кои се ардисале Лешочкиот манастир, така да може би е по-символично. Прво би сакал да почнам, значи, за коалицијските комбинаторики. Јас мислам дека како што се одвиват работите и допорва она што ќе следи, а мислам дека ќе потрае малку подолго овој пат и заради изборниот резултат кој што е, каков што е. Мислам дека се сведува на две можни комбинаторики за влада, кои јас ги нареков символично СЈО влада или Халки Дики влада. Првата СЈО влада, видовме дека е и првата реакција на Европската Унија, која, нели, рече дека подржува широко бренд-бейзд влада со широка поддржа, која ќе ги спроведе реформите и која ќе обезбеди непречено работење на СЈО. И во било каква комбинаторика со политичките партии, мислам дека е она што ни следи нам на крајот на денот, што би се рекол, иако ова може да биде и на крајот на месецот. И втората опција, која е исто така можна, значи можна за обид за правење на влада, а нумерички броевите дозволува тоа, е да се веднаш да се направи како на неколку пати порано во минатото, да се склопи некаква влада од ДУИ и ДПМН со тие 61 пратеник. И јас не заради мистеријата и заради неразговетноста и заради некои невозможности кои ќе се потрудам да ги објаснам кратко, ја нарекував поетично Халки Дики влада. Зошто се нарекува така Халки Дики влада, освен неразговетностите, јас мислам дека овој пат не е доволен само бројот математички да се исполни за составување на влада,
туку се и двата процеса кои се на Македонија, а тоа е дека Македонија веќе е тргната во процесот на ослободување на државата од партиите и од киднапирањето кое веќе беше заведено во сите релевантни, скоро сите релевантни меѓународни извештаи. И тоа е вака пократко опишано, тоа е како во лифтот кога ќе притисне некој дугме пред вас. И тоа дугме е притиснато во нашиот конкретен случај за Нагоре, и сега сите други може и да се легитимни, и други копчиња ќе треба да почекат прво лифтот да се качи на тој спрат, да се спроведат Пржино, Прибе, СЈО и така натаму, па тек потоа да се застане на другите спратови кои може да бидат различни и кои веројатно на некој начин изгледат на Македонија. И другото, исто така, пак поетично и симболично, но ова ми е не за штосно, туку ми е за пократко да се изјаснам, Алкидики владата во овој случај е невозможна и заради близината на ДУИ и ДПМН. Значи, не заради оддалечноста или дека има некои несугласности помеѓу тие две политички партии, туку јас ценам дека тоа е повише заради близкоста. Имено, ова што ДУИ и ДПМН заедно правеа во киднапирање на државата и во заобиколување на рамковниот договор сите овие години што беа на власт заедно, мене ми укажува дека се тие толку блиски што всушност тоа е некаква инцест врска која сега со формирање на влада ќе треба да се озакони. А како што знаете, нема инцест брак. Мислам, може некаде да постои во некој подром инцест врска, но не може тој никогаш да се озакони или да се, да кажеме, во собрание, например, да се состави како так. Јас обично се држам на дискусијата на она што е моја специјалност, евроатланскиот аспект. И во овој прво прашање, меѓуетничкиот баланс, ке гледам од таа страна малку да проанализирам. Значи, за нас ЕУ агендата е многу значена од аспект на интеграција на заедниците. Ако ги погледнеме сите истражувања на јавно мислење во минатово, ќе видиме дека имаме различни становишта на особено меѓу македонската етничка заедница и албанската етничка заедница по повеќе прашања врзани со европската интеграција. Тоа е и прашањето за пристапувањето во ЕУ. Поголем процент на албанци за разлика од македонци се изјаснуваат за, и особено кога тоа се врзува со прашањето околу името, имаме поголем процент на албанци кои што не го условуваат тоа пристапот со прашањето на името, а кај македонците ќе видите дека дури и нема мнозинство за пристапувањето доколку се земе предвид прашањето за името. Значи, се условува пристапот со прашањето за името. Нарочно овој аспект го споменувам, бидејќи мислам дека и овие избори јако многу за Европска унија, како Европска унија, како име не се зборуваше, се работеше за прашањето на интеграција, и дека овие избори покажаа нови интеграции, меѓутоа и нови поделби кои што сега стануваат предизвик, да кажеме, во најмала рака во процесот на интеграција. Од друга страна, пак, може би да се напомнам на Рамадан, мислам дека сега, оно што ни предстои со создавањето на влада, веројатно ќе симна некои маски. Затоа што многу јасни се пораките дека еве, Пржино на некој начин е зад нас, бидејќи Пржино во, па и во формална смисла значеше доаѓање до избори кои што ќе бидат сметани за кредибилни, кои што сите ќе ги признаат, до тоа дојде, но не дојде до реализација на идните реформски приоритети, што е најважно специјалното јавно обвинителство. Значи, она што сега се наметнува како главно прашање на некаква поделба, односно како главно прашање на дали си за ЕУ или не си за ЕУ, е дали си за идните реформски приоритети, дали си за
специјалното јавно обвинителство. И тука е веќе јасно дека како се поставени тие приоритети кај одредени политички субјекти, односно можности за коалицирање. Ние кај ВМРО-ДПМНЕ видовме многу јасно дека се изјаснија против продолжување на мандатот на специјалното јавно обвинителство. Идните реформски приоритети не ги спомнуваат, се спомнуваат само декларативно, кога има потреба да се каже пред некој пред странската јавност, се најавува уште посилно почнал процесот на десероизација, соросоизација, како ја викаат точно, десоросоизација. Така што тука е многу јасно дека нема никакви удар, мислам, никакви додирни точки со она што се очекува како пат кон Европската унија. Од друга страна пак ДУИ, која што секогаш го кажува декларативно како своја основа европската интеграција, е сега на вистински, по долго време на вистински тест, односно го паја тестот упорно и упорно. И нивната во момент коалицирање практично нив ке ги делегитимира како субјект кој што е про европска, про ЕУ во случај. Јас мислам за почеток дека толку би поставила како некои уводни назнаки. Јас имам за нијанса малку поразличен став, бидејќи јас мислам дека во Македонија после овие избори можда е само една варијанта и таа варијанта е коалиција помеѓу ДУИ и СДСМ. Сите други варијанти кои што се надолго и широко објаснети, објаснувани, математички анализирани и така наметам се можни, но не се плаузибил. Едноставно не се применливи. Така што јас ја следам оваа разноразна дебата и така натаму ќе стане збор и подоцна за некои елементи од таа дебата и така натаму што се случува во Македонија, но мислам дека кај мене не постои никаква дилема дека ние се подготвуваме за влада помеѓу ДУИ и СДСМ, таа нема наскоро да биде формирана, ќе земе уште некоја недела. По прашање еден театар кој што мора да се истрпи. Тој театар произлегува пред се заради лошиот резултат на ДУИ изборен и заради тоа што ДУИ заправо нема никаква друга можност освен да влезе во коалиција со СДСМ, па дури нема можност ни да, најмала можност има да оди на нови избори, бидејќи тогаш нема да може да формира ни пратеничка група. Ја негде ка се шегувам дека ќе мора со Тачи да направи коалиција во парламент за да стигнат до пет пратеници ако има нова. И тоа е неизвестно, бидејќи мислам дека партијата на Тачи го достигна максимумот. Ова со ВМРО е апсолутно несправедливо, тоа на сите ме јасно. Но тие имаат една потреба која јас ја разбирам. Значи, потребата на ДУИ да го прави ова вака како што го прави е, барем има три некакви оправдувања. Дел од тие оправдувања се тактички и тие се во политиката сосема прифатливи. Дел од тие оправдувања се персонални. Политиката во Македонија секогаш била работа на персони, па дури и кризите во Македонија зависеле главно од неколку мина и затоа во принцип биле полесни за решавање. Бидејќи кога имате кризи кои се зависат од персони, да речеме може да се вика персоната Сашо Мијалков, вие персонално ја решавате таа криза. Значи, кога имате демонстрации пред ДИК на ВМРО кои што се случуваат сите можни нели инцидентни да кажем настапи и така натаму, доволно една средба на американскиот амбасадор со Груевски и веќе следниот ден тие демонстрации да се расторат. Бидејќи таму нема друга енергија освен персонално. Се разговара со Груевски, тој излегува, добро се цената е да одслушат некаков проглас кој има многу глупости, меѓутоа во суштина на крајот на тој проглас викај се сите дома. Така што во Македонија ние дојдовме особен после овие избори каде што се покаже една гласачка желба, особено кај албанците кои што покажуваат политичка зрелост која надминува еден просек, би рекол дури и балкански, веќе не можете да црпите теми и да од нив правите да создавате кризи како што тоа може да било некојаш во 90-тите години. Таа работа е разрешена и затоа просто патот на коалицијата помеѓу ДУИ и СДСМ е, нема алтернатива.
Тоа воопшто не значи дека ќе биде едноставна работа, дека таа лесно ќе се направи, дека ќе има едноставна агенда и така натаму. Македонија чекаат многу проблеми, но ние дојдовме до точката која што две години расте, а таа, тој процес е борба помеѓу политичката и правната држава. Изборните се резултати такви што е јасна поддршката на правната држава и таа изразена во многу повеќе гласови отколку на политичката држава. Рамадан ги нарекува Халкидики и ова друго Калкидики и Сајо. Меѓутоа, во суштина е јасно дека Македонија ќе оди во зацврстување на правната држава. Дуи е тука во една деликатна ситуација, персонално, партиски и така натаму. Меѓутоа, мислам дека лесно ќе го испливаат тоа и покажуваат знаци на виталност, бидејќи таму се разбира, луѓето не се будали, таму има интелигентни луѓе и има и не толку интелигентни, ама сепак во принцип таа партија има капацитет да си процени реално кои се нејзините можности и ние одиме натаму. И мислам дека оваа дебата која што се случува во меѓувреме додека стигнеме до таму е дебата која што во суштина само оди на штета на тие кои што купуваат време. Добро. Не е мала штетата и кога ќе се уништат уште докази, не е мала штетата уште некој сведок како се самоубие, не е мала штетата се разбира бидејќи на сите нас ни крадат време и тоа прилично ефикасно во последните две години. Видите се, ние имаме нерви, ќе издржиме уште ова и на крајот ќе дојдеме до точка во која што работите ќе се преобрнат и потоа ќе почне еден дуг процес на зацврстување на македонската правна држава, бидејќи за поинаков концепт нема поддршка од никого. Значи, не само што нема домашна поддршка во доволен број, дури би рекол и во приближен број, туку нема ниту меѓународна поддршка за било каков друг концепт. Тоа се гледа однесувањето. Знаете како, јас гледам една нервоза, особено кај македонците, заради улогата на Рама, Албанија и така натаму, тоа е комплексно е прашањето, но македонците мора да разберат дека меѓународната политика на Балканот во крајна линија во последните 20-тина години, бидејќи таа е сконцентрирана на стабилноста повеќе отколку на демократијата, секогаш била поврзана со прашањето кој телефонски број го вртиш кога има криза. Во принцип, никој што седи во Берлин или во Вашингтон или во Париз не сака да има именик у кој ќе има 100 броја. Сака да имат еден телефонски број. Затоа што Дуи ја прокоцка својата историска, да кажем, позиција во Македонија, нивниот број веќе не е завртен. Односно, кога ќе им свртиш денеска на Дуи, не си го решил проблемот, мора барем уште 5 броја да вратиш. На тој начин, природно, бидејќи Албанија е членка на НАТО, се наметнува позицијата на еден премиер на Албанија да биде човек од кој што е една адреса каде што може да се обратат добронамерни меѓународни фактори, околу тоа да ситуацијата во соседството не излегува од контрола. И ќе видите, ние поминавме низ еден кумановски инцидент. Тој кумановски инцидент длабоко влијаеше врз промената на перспективите на меѓународната заедница врз внатрешните македонски политички фактори. Значи, тоа беше врвот во кој што ВМРО ја изгуби меѓународната поддршка, ја изгуби меѓународната позиција. Сега гледаме како тоа после овие избори сосема ќе се, да кажем, практицира во една практична политичка смисла, ќе останат во опозиција. Меѓутоа и Дуи се покаже како фактор Јали Ахмети пред се, кој што не може да гарантира заради своите историјати, однесувања, вмешаности и така натаму, дека имаат моќ да балансираат со и малку покомпликувана позиција. Така што, знаете како се, после 25 години на разноразни балкански собитија во кои што се изнагледавме на се и се што и меѓу другото и многу трагични настани, но сепак од пред 20-тина години и нешто помалку, не треба ништо од ова да не вознемирува. Се работи за една фаза која наскоро за неколку недели ќе помине, а потоа Македонија ќе влезе во ситуација, бидејќи видите, јас се исклучувам и можности за нови избори. Затоа што тие што треба да свикаат нови избори да ги покренат, тоа би било сепак клучна повторна улогата на Дуи, тоа е за нив е најкраткиот пат до политичко самоубиство. На нив ќе им треба приличен период за рехабилитација за да почнат да мислат на нови избори. А особено не да кажем од аспект на овие локални кои што начекаат, може би начекаат за некој месец. Значи, се на се во ова ниво на дискусијата, јас тука би застанал, со овој, морам да кажам,
ние во овој процес видовме неколку други важни работи. Например, ние сега гледаме колку ќе треба да доработуваме закони во кои што не се предвидени вакви ситуации. Видите, брат, имате класично кршење на елементарните закони каде што министрите ви настапуваат во полн капацитет, а се истовремено пратеници. Каде што имате еден Трајко Велјановски кој што се уште глуми дека е председател на парламент. Кај што имате подпишување на одлуки кои што се врзани со материјални политички последици и така натаму, а кои што се противзаконски. И ние, добро, тоа е дел, знаете како во функционирањето на државата никогаш не можете се да предвидите, нема перфектен устав поред кој, еве, гледаме како Трамп се мачи да се оддави од својата компанија во најелаборираната демократија на светот, во Америка. Па и таму не е се предвидено што се случува ако дојде таков бизнисмен како што е Трамп за председател. Така што ние ќе треба да се навратиме на овие ситуации, да се види што, каде, сето тоа треба да се подобри. Особено ова што Џабир го говореше за изборниот процес. Бидејќи законите треба да бидат тука кога работите не штимаат, не кога штимаат. Кога е, како да кажем, кога е сонце и кога сме сите за пијалоци со чадорчиња, се е во ред. Ама кој ќе стегне зима, треба да видиме како да го помине. Јас, да, само кратко би сакал да се разјаснам, значи и јас не мислам дека може да е ова поетично наречената алкидики влада помеѓу, само помеѓу ДУИ и ДПМН, но сакав да укажам уште на нешто, на некој начин да се обидам да го надополнам Сашо. Има уште еден моментум кој допрва ќе следи, што на некој начин оневозможува брзи други парламентарни избори, а тоа е реконфигурацијата која албанските гласачи ја направиле кај своите партиски артикулатори. Вие знаете дека кај албанскиот дел на електоратот веќе, значи, има друга опозиција или позиција, зависи како ќе се одвива, но има цела нова движење која освои цела парламентарна група, тоа е движењето БЕСА, и другото, движењето за реформи на ДПМ, која има три пратеника, но на некој начин тоа беше носење на победата на албанските гласачи за детронизација на ДПМ од еден трон кој го беше завземал, кој глумеше, нели, опозиција која беше верна до смрт на владата. Така да, ова се двата процеси кои на некој начин оневозможуваат да има заедно локални и парламентарни избори. Секако тоа е и заради тоа дека локалните избори се пред се редовни, значи во редовниот термин, но тоа оневозможува и не можете да чекате, значи, тие да пристанат, например, на заеднички парламентарни и локални избори, и тоа уште повеќе ќе оневозможи да има други. Враќајќи се кај дисбалансот, значи, во Македонија, како што знаеме, има разни дисбаланси. Едниот од нив е и етничкиот, кој нам ни се провлекува од почетокот на нашата суверена држава, тоа е со 1991 година. Некои работи се разрешија со рамковниот договор во 2001 година, но она што се случи, и сакам пак да го повторам, е едно заобиколување на Охридскиот рамковен договор цело време додека ДУИ беше неизин главен артикулатор, посебно во заедничкото владење со ДПМН и последните е цела една декада, што донесе некои работи, значи, да во македонската јавност, дури и да се подзараборават дека се решени. Во тоа спаѓа, значи, и јазикот, во тоа спаѓа и дебатата за химната и за грбот и така натаму. И целиот тој манифест на некој начин, ова платформа, како се викаше, декларацијата која беше донесена, всушност е на некој начин и признавање на ДУИ дека ниједна од тие работи не ги завршила, дури вака по радикално може да се прикаже дека ДУИ тој ден призна дека немала никогаш политичка платформа, па излегува две нови албански партии кои ја натераа ДУИ да почне да се бави со политика. Мислам, тоа може и така да се гледа, секако со посредништво на албанскиот премиер, кој не е само премиер на Република Албанија, туку е на некој начин и албански премиер, и таа дистинкција е многу важна, посебно кај албанците, значи во Албанија и во Македонија. Другото што сакав да го напоменам, а исто се однесува во
за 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 учеството или фасилитирањето на на ваков еден пост постизборен муабет од страна на господинот Еди Рама е и фактот дека значи помеѓу албанците во предизборието исто како и помеѓу македонците падна многу тешки зборови, знаете, имаше обвинувања дека некој се е покаури од каурините, дека некој се протурци, дека некој се проруси и така натаму, и сета тој анимозитет немаше никој ков начин веќе интерно да се среди, значи до толку траеше продлабочување и на овој начин фасилитирањето донесува малку до тоа нешто што верувам ќе следи допорва во македонскиот блок кога тогаш, значи мора тие некаков таков качување на сојузништво или заедништво помеѓу една заедница некогаш да се среди. И третото што морам пак да го наглазам, за мислам дека има потреба во јавноста за да се знае од каде доаѓа провокативноста на таа платформа, која по мене се чини нефер во таков сразмер колку е земена во посебно во македонскиот дел на јавноста, заради еден прост факт, знаете, ние сега тука имаме парламент во кој седи воен злосторник полноправно осуден за злосторство и убиство на албанци. И тоа е најголема можна етничка провокација која се случила сега во поскоро време тука и која на некој начин се институционализира со неговото присуство во собранието, и никаква декларација дури и за не за голема Албанија и за најголема Албанија да беше, немаше да го стигне нивото на провокативност на ова провокација. Оно што сакав исто за платформата, што успеав до денеска да осознам, иако вчера веќе со заклучоците на дуите таа платформа некако се дерогира и станува пишманаджија платформа, но сепак сакам да споделам со вас две мои сознанија кои се обидов да ги најдам, кои се кукавичките јајца вметнати од некој бјасценам, да ги наречам вака пак поетично за побрзо идентификација, во Моро Албанска, кои беа ставени во таа декларација, а тоа е првото кукавичко јајце, е барањето за резолуција за геноцид. Знаете, резолуција за геноцид е нешто легитимно, знаете, во светот има разноразни така ерменски, турски, не знам, други барања и пиес, се легитимни во некаков случај, но во нашиот случај оптекот на тоа беше тотално абсурден. Не можете да барате нешто од Македонија пред таа да постои воопшто. Значи, во политички смисол, Македонија ја немаше пред Асном и секакво барање од 1912 е барање, значи, кое е туѓо или кое ќе погрешно ќе се разбере, како барање кон македонците кои заеднички, нели, војувале со бугарите и со албанците против тогашниот српскиот окупатор. Тоа така било, мислам, до не знам која година. Ние, за среќа на историјата и на иднината, имаме и заеднички востанија кои сме ги направили. И тоа менува токот. И второто кукавичко јајце е посетата на албанските политички артикулатори од Македонија во Косово. Знаете, Република Косово е граѓанска држава. Мислам, таа е како таква конституирања и нема врска ни со албанство, ни со српство, ни со горанство, ни на сите тие заедници кои... И Косово е така, нова држава која е конституирана според своите граѓани. Целата одбрана што некои овдешни албанци и македонци ја направиле кон Косово во смисла на очување на нејзиниот углед, државотворност, добрососедски однос, е правена врз база на тоа дека Косово е граѓанска држава. И една таква граѓанска држава решава преседателот на една таква граѓанска држава да ги прими некои артикулатори од соседна држава. Тоа од гледано од аспект, значи од трезвен аспект на албанец од Македонија, тоа е исто како тие тројца тој ден да отишле во Унгарија или во Уганда или во Гамбија, каде што еве преседателот, иако изгубил на избори, неќе да излезе од канцеларија. Значи, до толку нема никаква врска. Мислам дека овие беа тие двете кукавички јајца кои требаше ние да ги артикулираме повише, да ги осознаеме, да за да се знаеме од каде доаѓа провокативноста на истата тоа. Прво да бидам сосема прецизен околу Еди Рама.
ја се обидувам да ви кажам според мене кој е практичниот аспект на таа неговога која сега се направи. Има во просторија некој кумина кои што го знаат лично, јас го знам лично и Рама. Можем да ви кажам дека албанската влада, речи си ви гарантирам дека обично не е среќна со таа улога. Како што би рекол, дури би се осмелил да тврдам дека се работи истото и за Таши. Никој таму не е пресреќен да се занимава со внатрешните работи политиката во Македонија. Во случајот на Тирана, тоа е едноставно оваа практикација, тоа е една малко едно туркање на меѓународната заедница. Според мене тоа е, не е добар чин, но мора да се разбере како една практичност на имање. Јас тоа го сведам на оваа анекдота околу имање еден телефон кој може да се врти. Второ, во принцип, значи, состојбата на малцинските заедници во секоја држава и квалитетот на таа состојба секогаш во принцип е прашање на мнозинскиот. Значи, за состојбата со албанците во Македонија во принцип треба да одговара повеќе македонскиот елемент, бидејќи мнозински, и бидејќи во тој елемент се сконцентрирани сите поголеми можности за иницијативи, за креативна политика, за разрешување на конфликти, за антиципирање на ситуации и така натаму. Така што, кога ќе дојдете до оваа платформа која што издаде туи пред се, јас не ја крстам реално како тактички документ. Значи, таму таа е така направена да во неја има доволно содржина да биде неприфатлива за реално, да има доволно содржина да сврти внимание од суштинска расправа, бидејќи е потребно да се купи време. Да има доволно содржина да може да реставрира некакви квази позиции политички на ДУИ за кои се свесни дека туку што ги изгубија изборите. Вчера ДУИ излезе со изјава, после се што се случи на изборите и на ниво на кампањи, и на ниво на постизборни однесувања преце на ВМРО-ДПМН, и на ниво на изборни резултати, во кое што ДУИ вчера кажува, валда од устата на Али Ахмети, дека ДУИ нема преферентна партија од македонскиот блок со кој би правеле коалиција. Мислам, таква една, чекате да изборам збор, да не биде ни малку навредливо и ни многу навредливо, не знам како да ја крстам, значи да вие, па ја не знам што треба да се случи, што се треба да изјави Груевски, за да ДУИ, то душе, тоа е напредок, видите, ДУИ беа партнери со истиот тој Груевски. И ова го ценам како политички напредок кога доаѓаат у ситуација да кажат дека немаат преференција кој ни една партија. Излегуваат од програмот. Значи, следната фаза би била у ствари да се погледнат себе си и да кажат, у ствари имаме преферентна партија, видеќи. Така што платформата ја постигна таа цел за која што беше поставена. Она реално изгуби време и се уште губи време. Она реално покрена теми кои што фрлаат магла врз други важни теми, а каде што позициите на ДУИ не се баш за да се излезе од магла. Она реално, иако мислам дека тоа е најмалку реално, она се обидува да врати некаква политичка позиција, па дури на дигнитет пред се на клучните два тројца луѓе во ДУИ, иако мислам дека во албанската заедница околу тоа е расчистено. Али Ахмети е во политичка смисла историја на Македонија. Тоа е друго прашање уште колку ќе трае, но во политичка смисла, него, мене ми е многу жал што човекот не успеа да замине од политиката кога беше на врвот. Но неговото паѓање, сега само може да оди понадолу и понадолу и оваа платформа има тоа за кочи, да не биде птен да се акне од земја без падобран. Тој како еден помошен падобран, да го отворите оти главниот падобран, самите сте го исекле на толку фронтслид што сега веќе не држи. И јас дури да ви кажам право сум да кажам релативно и задоволен од зрелоста на македонската јавна сцена, во која што и не видов премногу жолчност и премногу хистерија околу коментирања на... Се разбира дека секој паметен му е јасно дека кога барате некаков геноцид од 44 години, можете сите комични анекдотски референции да ги направите, јас ќе останам на тоа што го кажу Рамадани. Таму има реални барања во таа платформа за кој не е необходно да се искажат како платформа. Тоа да го правите после 11 години делење власт е најмалку срамота и после таков шамар кој сте го добиле на изборите.
Да сега вие барате да се направи Министерство за делење на средства, а при тоа сте ги подпишале сите буџети во кои се направија сите споменици, лавови, триумфални капи и овие лажни мермери, па тоа е стварно срамот. Да ги подцените толку своите гласачи кои веќе ви кажаа дека пола од нив ви удрија шамар. Конечно, ја затоа и не навлегувам многу, еве се воздржувам последните 2-3 недели, таква ми е позицијата да сум прилично експониран, ме бараат колегиве, дека ние сме експерти за се и се што имаме мислење. Ја стварно се обидов 2-3 недели молчам за тоа, бидејќи стварно не чувствувам уопште потреба да ги разговарам точките од платформата. Сите таму реални точки се важни точки, тие точки треба бидат предмет на наредната влада помеѓу СДСМ и ДУИ. СДСМ е во суштина новиот елемент во албанската политика во Македонија. Не само заради бројот на предпоставени гласови кои што како поддршка го доби СДСМ од албанците, а тоа може се движи од 25, го слушам некни Пандов тврди 70.000 албанци гласаве за СДСМ, добро. Значи, тоа е реално сега еден нов политички фактор. СДСМ за малку ќе имаше тројца, има двајца пратеници етнички албанци. Ја мислам дека би требало да има 7. И дека независно од тоа кој што гласал, СДСМ треба да гради таква позиција, да има, да одразува практично овај Македонија и во својата пратеничка листа. Но тие точки сега се точки кои што се обврска на СДСМ. И ја би рекал дека СДСМ е поважен исход од овие избори, отколку дури и БЕСА. Каде е колегата од БЕСА? За кое што имам, се разбира, цело аналитичко, како да кажам, еден комплимент за резултатот на БЕСА. Меѓутоа, кој ќе земете во суштината на политичкиот резултат, резултатот на СДСМ е поважен во стратешка смисла. Не е спорно дека албанците беа незадоволни од ДУИ, и не е спорно дека ќе бара алтернатива, и не е спорно дека на тој начин БЕСА преку една добро позиционирана, да кажам, политичка активност успеа да стигнат на вистина од 0 до 5 пратеници. Но в сушност изненадувањето е поддршката на СДСМ. Тоа е голема одговорност за заја. Социјал-демократскиот сојуз 25 години не нудеше содржина за албански гласачи. Не е спорно дека Пендаровски е подобар кандидат од Ѓорѓи Иванов. Но исто така не е спорно дека Пендаровски нема ништо специјално. Гледате, тоа се избори. На крај луѓето треба да гласат за вас не само заради лепота, туку и заради некаква политичка понуда. СДСМ тоа го правеше во најдобар случај срамежливо. Кога на овие избори тоа го направи порешително, резултатот веднаш се гледа. И ќе биде, бидејќи за мене и Груевски екипата се историја. Тоа е друго прашање, што колку ќе се гњавиме со нив и во крај на линија колку ќе траат судењата, дали ќе бидат забавни, незабавни, дали ќе заглават 10, 15, 20 години или некој од нив ќе пребега, тоа се е фолклор е тоа. Во суштина сега Македонија во оваа точка ќе се одреди средноручната, ако не и долгорочната иднина околу однесувањето на СДСМ. Ако социјалдемократскиот сојуз конституира политика во наредниве релативно куси, бидејќи ние ќе имаме повторно воредни избори, но ја предпоставувам не пред 2 години од сега. Ако за тие 2 години не се истрошат месеците на, а не треба се подцени СДСМ во способноста да троши време политичко, значи ако не се потрошат тие месеци на глупости, СДСМ има оригинална шанса да ја воспостави Македонија на нови позиции кои што се всушност единствената, ќе дојдеме до тоа проевропска и не знам каква иднина за Македонија. И јас тука ја гледам, ќе завршам со тоа, се извинувам малку што земам, но сакам да тука ја гледам главниот резултат од овие избори. Не го говорам тоа зашто Мухи е тука пратеникот од СДСМ кој се разбира и преку својата храброст и ризик да влезе во оваа визија која што СДСМ почнува да конституира придонеси за таков резултат, но тоа го гледам заради тоа што има многу албанци пријатели, знам луѓе кои што еде ми вика, абе како Мухи отишол, вика, пратени, па ние ќе гласаме за седем, зашо нема албанци пратеници, а не зашо таму албанци. Сега ми кажем една повисоко ниво на иронија политичка и свесот кој што... Тоа е сега тоа. Дали СДСМ ќе биде доволно зрел да возврати
не мислам дека е тоа политика од една недела, од еден месец, и кон коалиционите партнери, и кон политиките што ќе ги развива Македонија за една конечно друга Македонија за која сите ние од граѓанскиот свет се заложуваме. Пред неколку минути, може би малку повеќе, објавено соопштението на Центарот за комуникации на ВМРО-ДПМН во врска со соопштението на партијата ДУИ, мултиетничката коалиција за подобра Македонија, составена од 25 партии предводена од ВМРО-ДПМН, повторува и потврдува дека не се согласува, нема да преговара и нема да дозволи промена на уставот со цел двојазичност на целата територија и продолжување на мандатот на СЈО. Причините се досега образложени повеќе пати во јавноста, се темелат на заложбата за унитарна држава, Охридскиот рамковен договор, како и на договорот од јуни-јули 2015, кој оваа коалиција доследно го почитуваше како што беше договорено и подпишано и нема намера да го менува. Независно на исходот околу составување на владата во следниот период, независно дали ќе се формира нова влада и кој ќе ја формира, што и да се случи, ВМРО-ДПМН и коалицијата за подобра Македонија нема да преговора, ниту пак ќе дозволи промена на уставниот поредок со цел двојазичност на целата територија на Република Македонија и продолжување на мандатот на СЈО. СЈО нема никаква врска со правдата, тој инструмент во рацете на еден центар на моќ и нивните домашни инструменти за уцена на секој политичар кој ќе се бори за националните интереси на македонскиот народ и државните интереси на Македонија и нејзините граѓани. СЈО е копче кое ќе биде стиснато секогаш кога било кој ќе се осмели да не игра така како што некој од надвор му сервира и диктира. СЈО е алатка од која се деградира, со која се деградира и негира суверенитетот и независноста на македонската држава. СЈО не е независно и непристрасно, нема никаква врска ни со правото, ни со правдата. СЈО е инструмент за продолжување на кризата и држање на Македонија во заложништво. И затоа, ние никогаш нема да се согласиме Македонија да продолжи да се држи во заложништво и да постои инструмент за дисциплинирање на секој оној кој се бори за заштита на националните и државните интереси. Тоа е речиси во цело соопштението на ВМРО-ДПМН. Би побарал коментар ваш по тоа прашање. Што последно зборува кратко да го искоментирам. Прво, јас се согласувам со ставот на ВМРО за СЈО. Мислам дека Катица Јанева треба веднаш да стане обвинител редовен на Македонија. Македонскиот кривичен закон изобилува со доволно преференции по кои што овие луѓе треба се апсат по нормален закон. Така што треба да се испочитува рокот од ова, Катица Јанева одма да стане Марко Звргевски и да преидеме конечно на функционирање на ова вакуум. Ако тоа не се случи, тогаш е потребно продолжување на СЈО. И второ, видите, ВМРО се подготвува за некакви едни избори. Мора да го разбереме ова што тие го прават. Немаат они друга платформа, освен да се вратат на национализам. Нивните сите други платформи се распаднати. Економските резултати им се очени. И тоа, ви кажувам, на ниво на уште неосознаена стварност кога ќе влезе нова влада таму. Значи, ова вака од ова што го гаваме 10 години, кога ќе влезат по министерствата, ние ќе ги видиме вистинските дупки. Социјалната програми се распадна, економската програми им се распадна, политичката програма комплетно им се распадна, меѓународната позиција распадната. Единствено што им останува е враќање на националистичките позиции. Трошат време, гледаат да преживеат уште година-две, зашто имаат добри шанси, бидејќи они не се во суштина спремни да си го сменат раководството. Кога ВМРО би било спремно да донесе ново раководство, таа партија би продолжила да биде важен фактор. Вака е заложник на една криминална структура која се ја ова ќе не го приредува. И се спремаат да во Македонија предизвикат што понередовна ситуација за да довеслаат до некоја до некои наредни избори кај што се надеваат дека повторно темата ќе биде национализам. Ја мислам дека е тоа завршена приказна и мислам дека дури и они се свесни во овие соопштенија дека е тоа завршена приказна, ама па нешто мора да прават се. Може да бело знаме да истакнат на онукава зграда, многу висока е зградата, бело знаме ќе се види од Тирана. Вака се ја мора нешто да прават за да биде така до предвоијето да стигне и така. Јас, што ви кажа, што ги разбирам, вам мора да поминаете, еден избор имаат, само да купуваат време и за да не одат во затвор. И тоа е сејки, ги прават сите можни комбинатори и најмногу ги играат на карта на национализмот, но другите не ги разбирам. И исто така, втората точка, што би сакала да потенцираме, дека мислам дека малку сме дури оптимисти кога го очекуваме тој крај на ова ваква
власт дека ќе се заминат така лесно, ќе се распаднат од кула од карти, бидејќи тоа е една машинерија која што функционира, а покажува дека добро функционира и тогаш кога водството е тотално нерационално, неразумно, како што покажува и денешна изјава. И затоа сите, мислам, затоа треба да се биде подготвен. СДСМ апсолутно треба да биде помој подготвен. Не, немам коментар, само да наведам дека ова е третиот или четвртиот поред капитулација нивна, кои ние не ги набројуваме и пак се враќаме, така да се надевам од утре нема пак да заборавиме дека уште еднаш капитулира, како што беше пред РИК, како што беше во средбата со Америчкиот амбасадор, како што беше после избори. Мислам дека е веќе јасно, па ќе видиме. За крајот, нели ни останува третата точка од денешната дискусија, дали е и НАТО се уште се опција за Македонија? Мислам, или би било чудно е задолгаме институт за европска политика, да кажам, не сме за една опција, нели? Но факт е дека во македонското општество веќе нема дебата, аргументирана дебата за пристапувањето во Европска унија, има само инструментализација на тоа прашање, а малку и не ги земаме доволно сите настани кои што се случуваат предвид. Прво, ние сите партии велат сме за ЕУ и за НАТО, во МРО прва вели ние сме за ЕУ и за НАТО, но кога ќе видите кога ќе видите пораките што ги праќаат нивните истомисленици, тие се сосема поинакви. Кога ќе видите што се случуваш underground, што викам по социјални мрежи и така натаму, ќе видите дека подржувачите на ВМРО да помене практично се подржувачи на други опции. И тоа е една, тоа веќе не е ни политика, туку е само една декларативна припадност кон идејата за ЕУ и НАТО. Од друга страна, велам опциите, кои што не се ни чудни за Македонија, во целиот регион, па и пошироко инфекцијата има и во Европска унија, значи не се овие авторитарни тенденции исклучиво наши или овие прашања за надворешната политика, односно различните ориентации, веќе ги гледате во јавноста поголема приврзаност кон Путин, кон Ердоган, а особено па беа видливи надежите на ВМРО да помене по изборот на Трамп за председател за некаква силна промена на политиката кон Република Македонија. За сега не ја гледаме, но велам можно е да се очекува, барем по мене, дека американците нема да бидат толку заинтересирани за регионот. Сепак, мислам дека и тој фактор, значи не само Европска унија, туку и факторот на изборот на Трамп во Америка, кој што пак влијае врз ослабувањето на Евроатланскиот сојуз и како што проценуваат некои од аналитичарите, поголемото засилено влијание на Русија во Европа, беше едно од надежите на се уште владеачката партија и моментално партијата која што ги има мандатот за формирање влада ВМРО ДПМНЕ. Оно што сакам да кажам е дека се сменети условите и ние не можеме сега да разговараме дали сме за НАТО и ЕУ како што сме разговарале на ист начин пред 10 и 15 години, бидејќи ситуацијата таму е многу многу променета. Не можеме да ветуваме брз пристап во Европска унија, можеби можеме во НАТО, но во Европска унија секако тоа не би било случај и мислам дека на јавноста треба да се презентира која е реалната слика. Факт е дека и покрај тоа што на преден план се става во пристапувањето вака декларативно владењето на правото, основите прво, реално геополитиката има огромна улога и безбедносните прашања имаат огромна улога и ќе имаат. Значи, следните 10-20 години ние не можеме да очекуваме големи промени, односно брз пристап, забрзување, големо динамизирање на
на процесот. И самото членство во ЕУ нема да има таков таква привлечна моќ, односно моќ на трансформација како што имаше досега. Со други зборови останува многу повеќе на нас самите да се избориме за она што се европски вредности, доколку и понатаму цениме дека Европската унија, односно евроатланските вредности се нашиот пат, отколку да очекуваме некој од страна да дојде и да ни ги сервира или да ни ги даде сите решенија. Ако внимателно анализираме, ќе видиме дека во 2001-2002 година Европската унија и Европската унија и НАТО заедно има многу по единствен глас во Македонија од што сега. Сега се многу по има поголемо разногласие и меѓу нив. Затоа што во меѓувреме таму се случија процеси не само финансиската криза, туку на ренационализација на надворешната политика, многу повеќе државите членки имаат улога во надворешната политика, а во однос на Македонија се покажа едно навистина големо разногласие, па така ние можевме, што запознавачите беше очекувано, да ги видиме тука министрите за надворешни работи на Унгарија и на Австрија, како даваат поддршка на владата, односно на ВМРО-ДПМН, и тоа да може да се прикаже во јавноста како поддршка на Европската унија. Затоа што Европската унија не успеа практично да обезбеди нити заклучоците што ги усвои да бидат доволно силни и јасни, нити пак да бидат спроведувани од самите членки на Советот кои што ги донесуваат тие заклучоци. Значи, сакам да кажам дека не би требало сега да одиме во некаква си идеализација. Еве, утре ќе се смени и ќе дојде една широка ваква таква онаква коалиција која што ќе биде про ЕУ и дека вака ќе ги отворат портите, утре ќе отворат преговори и пак ќе ја зголемат, нели, дупло. Тоа нема да се случи така. Не се случува така процес нити во моментов во Србија, Црногора, нити Албанија која што ја чека за преговори, па треба да помине еден комплициран процес на одобрување, односно реизбор на судиите, например, додека да почне на преговори. И мислам дека може би повеќе треба да се насочиме наместо анализа на од дневни кон дневни месечни настани кон тоа која е таа агенда која што една вистински реформска влада, еве да не ја наричаме дури ни про ЕУ или про НАТО, би требала да ја постави во Република Македонија. А мислам дека тука не можеме да гледам да видиме доволно јасност за приоритетите и доволно широка општествена согласност. Иако имаме, да кажеме, политичка понуда која што е разнообразна, која што може да понуди, но велам, мислам дека во овој период што престои може би повеќе политичките субјекти треба да се насочат кон создавање на еден обществен договор за тоа што е приоритет и која е таа визија за Македонија која што ќе обезбеди па и сите заедници да учествуваат во неа. Затоа што ние од периодот по, се пак се враќам на меѓуетничкото прашање, од периодот по 2001-2002 година, кога имаше барем, ако не најшироки, меѓу да имаше и во невладиниот сектор, имаше доста и проекти, и разговори околу тоа, како да се имплементира Охридскиот рамковен договор, па која е заедничката визија, имаше, да не зборуваме и за потесни кругови на политичките субјекти, многу диалог за тоа која е таа заедничка визија кон која што треба да се оди, тоа потоа престана. И ние немаме досега таков отворен разговор кон тоа кон што одиме и кои се тие приоритети. Зашто клучен ќе биде моментот кога ќе дојде таа некоја нова каква и да е влада која што ќе сака да смени нешто, ќе има многу ограничени средства, ќе има сепак еден силен естаблишмент кој што ќе биде против неа,
и како ќе почне да се враќаат институциите на граѓаните, зашто тоа е ризичниот процес. Тогаш се крупните ризици кои што ќе треба да се пресекат. Јас би сакал само кратко да ги наведам некои работи кои мислам дека со киднапирањето на државата кое ни се случуваше во последните години, некако ние да ги подзабораваме. Првото се однесува на НАТО. НАТО, како што знаеме, ние сме една од ренките земји која сака да влезе во НАТО, а која всушност сега е скоро сардисана од НАТО, во смисла да ние од петте соседи имаме три соседи во НАТО, едниот е Косово, со толка во собственост на НАТО, и Србија која има партнерство со мир. И ова е малку поголем факт, што, значи, ако ја направиме една хипотетичка ситуација, не 60% македонци и 30% албанци, туку и да имаше 60% руси и 30% турци, пак ние ќе морате му НАТО да видиме. Значи, до толкаво ја менува логиката овој факт. И вториот е дека НАТО, иако е војна организација, сепак има свој политички ова, што ние во меѓувреме некако го забораваме, и неколку од критериумите нам ни се подоста раципани и нив ќе треба да ги вратиме. И второто се однесува на ЕУ интеграцијата или на Европа. Европа не само дека е можна, туку е единствената можна опција за нас, и тоа заради два елементи. Ако ние се вратиме во, како да кажам, предржавна конституција на заедништво или на заедништво на луѓето и на заедниците кои живеат тука, тогаш ќе приметиме дека кај најголемите заедници, кај македонците и албанците, нема, скоро да нема друг процес кој толку ги обедумува или ги става во истишини, освен евроинтеграцијата. И овој коезивен аспект на евроинтеграцијата треба да се запази и да се подсетиме почесто на него. И вториот аспект е дека всушност копнењето на Македонија за евроинтеграциите во голема мера е копнење по правна држава. Знаете, вие имате огромен број на македонци и албанци кои се надеваат дека со влегување на во ЕУ ќе има праведна држава тука во овие средини, во овие градови и во села. Дека нема да ни се краде толку во струја, дека нема да не зафркава топлификацијата и така натаму. Сето тоа се надеваме за Европа. Добро, ама сепак ќе има правила и антимонопол кои нели ги одолживе, дури ќе влеземе во ЕУ, може да ни крадат струја, а после ќе се либерализира пазарот. И третото, многу кратко сакам да пренесам една лична анекдота за тоа дека Европа е единствена можна опција за нас. Јас сум завршил факултет во Република Турција во Истанбул 90-те години, и таму еден од учениците се презиваше Вардар. Значи, имаше презиме по наша река. Ние го гледавме малку, беше Ептен Црномулест, вака етнички личеше повеќе на Курдин. Градот од кај што доаѓаше беше од Лабоко, од Турција, таму на кај Мардин, значи кај што претежно живеат Курди, и ние бака му се вртиме неколку дена. Јас и еден од гостиот баш да го прашаме што врска има тој со Вардар, како тоа му останало, и влегуваме вака од муабет, да не испадне дека сме ептензнати желни и така. И еден ден го прашуваме, викам, Омер, мислам дека се викаше, Омер, викаме, што, викам, ова твоето презиме, знаеш дека е река таму кај нас, од кај тебе ти падна, или вие таму немате врска? Не, бе, вика, остај, вика, сите ме прашуваат, мислат дека јас сум од Македонија или од таму, од Румелија, тие викат на сите овие предели, вика, а ние врска немаме. Викам, па што е сказната, како дошло? Па викао, како што знаете, која се конституирала Турција, едно од револуционерните решенија на Ататурк било да им ги промени презимињата. Имало список во општини со презимиња. И вика, мојот дедо беше бил најмрзлив во село, и кога последен отишол таму, сите други посимпатични презимиња биле зафатени. Единствено што останало ова Вардар, вика, и тоа ние го зедовме, вика, и сега цел живот се објаснуваме со тоа што значи Вардар и кај се наоѓа тоа. Па ја немам што да додадам што се однесува до Европската Унија, за оно што го каже Малика. Оптимистичката
перспектива на Македонија да стане членка на Европска унија и кога со Европската унија ќе преседа Албанија. Песимистичката е, ќе станеме членови на Европска унија, која со Европска унија ќе преседа Турција. Е сега, некака помеѓу тие две варианти, веројатно ни се наоѓа некоја реалност, но ние немаме друг избор. Тоа е тоа што го каже и Рамин. За нас Европската унија е помалку важна дестинација, отколку што е патот важен. А тој пат ние сега имаме шанса да почнеме да водиме на сериозен начин. Прашањето со НАТО е поинакво прашање. И тоа, кога би имавме време, би можеле да го елаборираме на долго и широко, но светот влегува во фази кои што се не докрај предвидливи. И во позитивна, и во проблематична насока. Јас мислам дека со ова што се случува сега во Соединетите Американски држави, мислам дека наскоро ќе сведочиме дека пикот на влијанието на Русија е достигнат. Дека од тука натаму таа само ќе почне да тоне, затоа би ми требало 10-15 минути да објаснам зошто, но тоа мислам дека ќе се случи. Мислам дека ќе видиме да изрази таа антируска политика од Америка, без разлика на тоа што го говори Трамп. Ние сме сите многу импресионирани од Трамп, немојте да заборавите дека човекот во најдобар случај ќе биде председател еден мандат. А може му се случи и да не го дотера до крај тој мандат. Така што тоа се неколку години. За знаете како го слушам директорот на фабриката BMW која се гради у Мексико за која се закани Трамп дека ќе нема да дозволи така натаму. И тој вика, слушате, вика, ние таа фабрика ја градиме од сега за наредните 30 години, значи нашите се долгорочни стратегии. Господин Трамп ќе биде председател, добро може два мандати, ама ние нема ни да доизградиме пред што му заврши мандатот. Така што секако ќе кажам сега ова импресионираност со тоа што е Трамп, кај Трамп, он не е резултат на една релативно хаотична распад на либералната демократија, тоа има милион последици, се разбира. Но што се однесува до НАТО, ние многу скоро ќе видиме веќе оваа година што ќе биде судбината на НАТО и во која насока ќе оди. Овие придвижувања кои што НАТО ги прави, а кои што одат на една нова фаза на конфронтација и одговор на агресивното однесување на Русија во светот, мислам дека е тренд кој што треба се следи. Од друга страна, не заборавите, вчера сме на еден голем чекор поблиску до разрешување на кипарскиот проблем. Значи, речи си да сме повеќе кон разрешување, отколку повторно до распад на преговорите, не знам дали сте во тек. Ако се случи кипарското прашање да се затвори во наредните недели и месеци, тогаш прашањето со името и спорот со името меѓу Грција и Македонија одеднаш ќе добие друг контекст. И ви гарантирам дека во тој контекст, со промена на владата, со промената на природата на НАТО и со приоритетот на Македонија да влезе во НАТО, иако мислам дека со ова Рамадан што говореше ние и да не влеземе во НАТО, сме членки на НАТО, ти просто немаме што друго да бидеме, но дека таа работа ќе се придвижи далеку побрзо отколку ова со Европска унија. Европска унија е една долгорочна цел, која што јас повторно велам, важен е процесот. Но нас не е важно да го средиме нашето судство, бидејќи. Што има врска тоа со Европска унија? Нас не е важно да се ослободиме од говор на омраза, нас не е важно да ни излезе политиката од секој секунд од нашиот живот. Ние кој ќе отвориме фрижидер, веќе имаме политика внатре. И мора да се растовариме како општество, тоа инаку ќе пукнеме, не можеме да издржиме. На крај ќе дојде до несакани ситуации просто заради замор на материјалот, едноставно не може да издржи материјалот веќе. И тоа е оваа шанса сега што ја гледаме, таа од една страна ќе биде многу интензивна, ама таа интензивно ќе се сепак може да се сконцентрира на одредена група луѓе кои што злоупотребувал. Од друга страна треба да се отвори еден процес во кој што ќе настане релаксирање на ви имате еден како да ви кажам несосема рационален бивш премиер кој заговара затварање на граѓанското општество, кои сите кои што не мислат како него ги прогласува за предавници и соработници со странски служби. Што да правите со таа нерационалност? И за да завршам повторно, ќе се вратам на првата поента, видите, сепак во Македонија проблемите се персонални.
Да, ние имаме проблеми на јавно мислење, да, кај нас структурно, ќе видите во сите истражувања дека влада еден балкански менталитет и сега тоа да не трошиме време да го објаснуваме со автори, со автократски едни тенденции и така натаму. Но во суштина, ако се погоди добра власт во ова турбулентно време што доаѓа, од и наредните 5-6 години ќе се одлучува во светот каде ќе оди ова автократска интернационала на една страна и ова реформа на демократијата во друга страна. Ако ни се даде можност да имаме една нормална власт во тоа турбулентно време, ние сме на добар пат да преживееме. Ако повторно ни се случат лудаци да ни доаѓаат што трошат на како беше на чоколади и така натаму, ние во тоа во тој хаотичен свет кој што е хаотичен, ние можеме да отидеме со се коритото онака без да почувствуваме. Ние тоа затоа мислам дека прашањето е дури и ова, да ви кажам, не е све излитено, него може да е дури и неточно, дали сме ние за НАТО и Европска унија. Па немаме ние што друга да бидеме, прашањето е што правиме за тоа. Сега останува на крај просторот за прашања како од присутните тука, така и од прашањата кои што не пристигаат на социјалните мрежи. Сакал да постави прашање, како што и колешката Дијана претходно кажа, слободно може да се постават и прашањата на албански јазик, така ќе се обиде да ги преведе и да добиеме нели прв одговор. Навистина ми е кратко прашањето, сакам една анализа од ваша страна во однос на тоа што рековте дека опцијата останува за наредната влада да се формира помеѓу СДСМ и ДУИ. Значи едноставно ме интересира кои би биле ризиците, потешкотиите во однос на цел овој процес, имајќи во предвид што тоа што и вие кажавте дека ДУИ се веќе губитници. Од друга страна се излезени на тапет со врска со криминални дела. Сега како тоа ќе го оправда СДСМ за избирачите? Слободното микрофон дека остане. А во однос на НАТО, само еден коментар, ако ми дозволите, една многу кратко. Во однос на НАТО, јас навистина гледам дека се инструментализира и НАТО и Европска унија за политички цели, безпотребно и само без веза се ставени како точки во тие документи, но има само еден аспект во кој што гледам логика, а тоа е дека НАТО, например, односно интеграцијата на НАТО ќе помогне за елиминирање на таа непријателска слика од страна на македонците кон албанците. Тогаш македонците би се чувствувале, по моје мислење, многу посигурни дека државата нема да се допре од условно да кажам непријателите. Пошто професорот Орданевски спомна дека единствена алтернатива е таа помеѓу СДСМ и ДУИ. Со ваква ДУИ, која што очигледно досега не даде никаков знак дека е спремна за сериозни реформи внатре, како мислите дека таква евентуална коалиција ќе се одрази врз декриминализација на политичката сцена и воопшто во општеството? Јас така и го почнав ова и ќе се вратам на тоа. Значи, немојте да се импресионирате од улогата на ДУИ. Клучно во иднината на таквата влада ќе биде улогата на СДСМ. Клучно ќе биде понудата и работењето. Таа ќе има симболична и ќе има политичка димензија. Например, симболично, одма би ставил македонец да го води Охридскиот договор. Како што одма би ставил албанец да биде шеф на МВР. Како ви кажам се, ја ви кажувам анекдотално, меѓутоа на симболичко ниво тие работи брзо се решуваат. Ја иначе одам на тврдо дека Македонец секако подобро ќе ја заврши работата за Охридски договор него било кој албанец, пошто тоа просто сте дел од таа, како да кажам, тој таа сфера и вие немате како, семејства, кланови, политики, партии, да се разбира, не мора тоа ништо да значи. Но сакам да кажам на симболичко ниво тоа ќе биде. Второ, видите, нема никаков албански партнер кој може да закочи развој на подобар развој за албанците во Македонија, ако македонскиот партнер е вистински. Албанските партии од Охрид наваму настапуваат со двојна политика секогаш кога е прашањето на Охридскиот договор во прашање. Кога се надворот влада имаат политички ставови, кога се внатре влада имаат математички ставови. И тоа не е анекдота, тоа е предизвикано заради македонските партнери. Затоа што они, штом влезат во влада, веднаш осознавуваат дека има тврд, потврд, помек и така натаму македонски партнер. И тогаш инерцијата на политиката да ги води до таму да вика, па добро, сега види, не може да избориме, него дај што можеме.
Е, дај што можеме, дај се на наплатна рампа 30 албанци, на ова 20 албанци. Така што секогаш зависело од македонскиот партнер како ќе се одвива таа динамика. Ако СДСМ, и немојте да се навредите, јас таа влада инаку очекувам да има поддршка од БЕСА. Не знам дали ќе биде формална, неформална, тоа вие ќе одлучите, дали воопшто ќе има поддршка. Ќе мора да има некаква поддршка. Но ако македонскиот партнер во владата има вистинска политика за развој на тие димензии, потоа е само секундирање во конструктивна насока што ќе прават албанците. Нема албанец што тоа може да го закочи. Па колку сака да е криминалец и како сака да што сака да му се. Значи тоа високи политички прашања. Ние разговараме овдека за влада која ќе решава системски проблеми. Ако сакате да се видите, нема подобар партнер за албанците во математичка смисла од ВМРО. Затоа што ВМРО ја спои таа политика на презир кон албанците со една јасна позиција. Што сакаш ти бе? Јас сакам три. Еве ти пети чути. И ние тоа 10 години гледаме како се одвива во пракса. Во таа смисла, примариус доктор на науки е Груевски. Со еден презир кон албанците, но истовремено се задоволување математиката за да другиот албански партнер стави габе се што да правиме. Еве се бориме, ама на крај барем ќе вработиме 1000 души. Нема Македонија проблем, или ајде да кажам, нема само проблем да вработи 1000 албанци. Македонија има проблем како да направи, еве конкретно да ви кажам, на пример, како да направи диспропорционална поделба на македонскиот буџет кој е сиромашен за сите, повеќе но кон албанците бидејќи таа заедница и треба повеќе заради историски развој, политички развој и така натаму. И тоа да не го претвори во политичка трагедија. Па тоа е ова на трагите што ова, тоа се викаше ФНП фонд кој памти Југославија. Ние како Македонија рипнавме на огромна социјална разлика од 45-та негде до 70-тите заради ФНП. Зашто словенците и хрватите се согласуваат да добиваме диспропорционално повеќе за да одиме понапред, бидејќи бевме многу позаостанати. Во една мала рамка, затоа повторно по стоти пат ќе кажам, СДСМ е клучот на тоа. Ако СДСМ почне да спроведува, за жал тоа сега ние го именуваме како храбри политики. Не се ова храбри политики, се рационални политики од кои сите ќе имаат корист. Отежнителна околност е што сме во лоша ситуација. Ви ќе гледате за таков тип на политика треба и економија. Таа може би во социјално-економските сфери е пред се, затоа што другите сфери се симболички. И мислам дека на симболичко ниво полесно ќе се дојде до некакви договори, отколку ова. А ова пак не е работа на еден месец. Ова е работа на стратегиско поставување на ова. Што правите у здравство, што правите у образование? Ај се да не взимам, знаете како, не може син ми да ги учи сите српски востани и сите грчки востани, а да не учи ништо за албанците учебникот по историја. Лекциите ги има, професорот ги прерипува. Кога прашам, зашто така ни е сугерирано од Министерство за образование? Се, како да ви кажа, значи, што се е? Во таа смисла, јас не би бил обшто импресиониран од тоа кој се дуи што се, кој е Муса Джафери, кој е Али Ахмети. Тоа се само ќе бидат, како да кажем, парадни играчи ако македонскиот партнер си оствари својата улога. Комплетно сте во право, но едно прашање, зашто сега ситуацијата се донесе на два етнитета, македонски и албански. Дали е тоа единствениот начин за обстанок на Македонија и дали е ово продавање на Македонија во лични интереси? Па, мислам дека е генерално, но треба, што се однесува до мултиетничността на Македонија, мислам дека и бројките, но и историско легитимитетот Македонија претежно го добива од двете овие, да кажеме, мнозински заедници. Знаете, тоа заеднички се 90 броја и не може да очекуваме ние дека, не знам, секој пат ќе бидат спомнати власите, ромите и другите. Историски во Македонија беа спомнувани и турците во овој смисол, но сега веќе тоа не е случај за жал или за среќа и целиот муабет се сведува околу ова. Секогаш кога ќе зборете за мултиетничноста, вие мора да зборете за односот помеѓу македонци и албанци. Не ви бега друго. Сето за обиколување со тоа дека, еве, например, трапаво, например, Дик се потруди така да направи на 7 јазици страна, не знам што, тоа изгледа смешно, која ќе се види од друга аспект и додава на сложеността. Никој не ги заборава другите во Македонија. И ние да подсетиме, ние имавме премиер на македонец единствен пат, тоа беше Влав. И никој тоа не го спомнува, но која треба, не знам, да се спомне дури и во пропагандно смисол дека албанец ќе биде премиер утре, веднаш, значи,
прераса или не знам, имаме значи со српски етнички бекграунд, имаме преседател дури од колониалистички српски фамилии со потекло и некој тоа не го спори, но да беше обратно со бугарско нешто потекло, веројатно пак ќе беше другачие. Значи сета тоа никој не ги заборава сите други, но во јавноста тие не се артикулираат. И само сакав претходно уште нешто да напоменам, мислам дека ќе се има во предвид во било каква можна друга се ја овлада, што многу ќе ги растерети овие прашања, е и фактот дека Македонија денес, на пример, пола е завеана од снег, пола е завеана од пропаганда. Вие знаете, имате една голема политичка партија како ВМРО ДПМНЕ, која има ирационални сообщенија како ова што ни го ја прочита господинот Сарачини, а тоа дека некој е на копче, дека има некои центри. Знаете, тоа се романи за читање во аеродром, за светски конспирации, но тоа не го објавува политичка партија која има толку гласачи и толку пратеници. Ова нема никаде у свет, знаете. Мислам, да има така луѓе на така одговорни позиции да размислува дека некој си Сорос таму која станува Сабајле или Трамп пред да се зачешла, помислува на Македонија, не знам, Путин не може да иде во тоалет зашто има мака голема од што се случува во Македонија или не знам што. Мислам, тоа или дека не знам, Ердоан не му се јаде појадок зашто не знае што се случило таму во Македонија. Мислам, тоа се тотално безвезни и ова кога тогаш треба да се демонтира и да се работи на ова пропаганда. Ние имаме суштествен проблем. Знаете, што се расправаме? Ние денеска расправаме за луѓе кои се под директно влијание и со директни средства и медиуми кои се основани од пари од странска држава, од Белизе, а кои зборат, значи, и кои ги нарекуваат дека се странци или јабанџи, овдешни албанци или албански медиуми или политички субјекти. Знаете, тоа се случува моментално во Македонија и тоа треба да се преиначи. Јас мислам дека основата на ова е пак персонална, како што рече господинот Ордановски, а тоа е дека еден човек кој што, мислам, не е тоа срам, ние сите сме работеле у пазар, како Груевски што продавал пиперки у пазар и јас сум продавал, не е тоа ништо страме, не може да осознае дека некој дошол од Струмица и го победил. Или дека тие албанците кои тој ги мисли како племе шиптаришта и по сите тие називи на Јанкуловска и на неговите пајташи, дека всушност двака гласале што пореметиле све, како што рече Сашо, и балканскиот просек го надминале со вакво перфектно гласање, да наречеме, не може никако да се утули у глава и мисли Сорос му е крив, не знам, некој непостоечки авет и така натаму, и на крај, значи, без да се извади влијанието на гатачката во одговорни македонски институции, Македонија има многу малку реална иднина. Мора таа паранормалност да ја скинеме. Јас само со едно не се согласувам дека е уникатен Груевски. Не е уникатен. Значи, он е мала копија на некои други модели. Она што се случува со десоросоизација овде, го прави другар Морбан. Го прави сериозно. И такви тенденции има. И тоа е проблем. И не смееме да го пренепреграме. За наша среќа, веќе поминаа 10 години на власт и се трошат, не доаѓаат, не се нови, свежи. И за тоа мислам дека треба за да се биде поупорен во рушењето на оваа абсолютно неразумна власт и да се нема никакви скрупули околу тоа, ама истовремено да не се биде наивен, зашто немаат малку власт, тука имаат многу власт и ќе остават уште многу власт, кога владата ќе си отиде, затоа што за последна се живо и диво, така наречени независни тела, администрација, и да не зборуваме, тај полесно се решава од колку овие други, да кажам, образование, здравство, целото општество. И тука треба многу, многу прагма, многу практична работа и јасно поставување приоритети, многу разум контра овој неразум. Значи, ќе треба еден политички посирок обштествен договор кој што ќе бара не само од владата, која што секако владата и партиите ќе бидат во една улога да преговараат, ама ќе бара и малце поширока поддршка и разбирање
за компромис и за приоритет. Оти кога ќе се стават, и тогаш ќе има многу работи на маса. Ќе има многу големи очекувања, сите ќе имаат очекувања. Сите што биле против ќе имаат очекувања, ама кога ќе се стае на маса за и кој е за, мислам дека ќе биде клучниот момент и тогаш ќе биде ќе го видиме водството. Кој е капацитетот на водството? Ние можеме како граѓанско општество да даваме предлози, да пишуваме и така натаму, ама и самите знаеме колку е тешко да се артикулира тоа во заеднички став. А камо ли тоа да се постави како еден малце поширок општествен договор? Јас немам некои илузии дека ќе биде тоа веднаш некој си идеален дискурс. И дека на вистина ќе биде потребно на почеток борбата да биде поставена како борба на реално одземање на моќта. Бидејќи ќе треба да се обезвласти овај ова откроирано водство и не знам веќе како да го наречам, но така за да не се компрометира целиот процес на одлучување што треба да дојде потоа. И тоа ќе биде за мене ќе биде клучниот предизвик. Затоа за Белиза некој дали ги абе не работата што е некој на Белиза што се неговите пари, наши што се парите. Тоа е проблемот. И што нашиот народ уште не препознава колку се чеда со пенсии и таму гласа, дека од негов џеп е земено тоа. Да, плюс е урбанирано, Негова... немаат гатачка и тоа да не заборавиме. Сепак е не тука... Нешто. Да се заблагодариме на панелистите за бројно проблеми, за интересните ставови.